Тој вели јас бидел со мовите, јас би рекол јас бидел секој пат со музика, ама нека биде спонтанова и нека ќе направиме неколку интермеца заедно со тебе. Добро ни дојде во Утринска антилна. Добро утро. Фала ви многу на поканата. Поздрав до сите гледачи на Телма. Па рековме Силена, се потсетивме дека всушност сезоната ја отворивме на првата емисија со нова музика, така што остануваш конзистентен по неколку месеци повторно со нова видео приказна. Фино, како помина за празниците? Доста зафатено, имав настапи низ цела Македонија. Ви благодарам на сите кои што дојдовте на моите настапи, многу го си поминавме. И искрено со многу јадење празници ги поминавме. Добро, како и поголемиот дел од нас, но добро е кога е сето тоа позитивна атмосфера, нели, расположение, друштво, па и оние кои што сакаат да те слушнат во тој период, односно во празничниот период. Што остава најголем впечаток е публиката, што е она кое што го чувствуваш, да речеме, целата енергија која само оние кои настапуваат може да споделат со својата публика. Како ти гледаш на тоа, кога веќе ги спомена настапите и оние кои беа дел од нив? Па, знаете што, поентата е луѓето кога доаѓаат на настапи мои или на било кој изведувач, поентата е што тие сакаат барем на момент да заборават на проблемите што ги имаат дома. И твоја работа како пејач и како изведувач е да ја водиш енергијата и поставуваш некоја енергија во самата соба, хала, како и да е, и велиш вака ќе се чувствуваме оваа вечер и сите велат нема проблем. Нема проблем, ние те пратиме, пошто луѓето сакаат да се забавуваат. Ме сваќате, сакаат да се осеќаат убаво, сакаат да чувствуваат позитивни емоции и посебно кога ќе им се погоди некоја песна, па ќе дојдат, па ме сваќате као креваат раце и тоа е многу убаво чувство за изведувач кога имаш цела публика пред тебе која што е возбудена, која што е возбудена, која што сака да пее со тебе и да игра со тебе. Сушност ти си домакин и модератор, ја ставилам секој пат исто како да речеме сега Силена, врската наша и на сите колеги што се зад камера е обврска, нели, сите да се чувствуваат удобно на Телма. Тоа е веројатно и истото е кај вас. Да бидете можеби домакини на вечерта. Чисто исклучително знаеш да биде тоа македонски 100% музика, да не правиш некакви компромиси? Искрено не. Најмногу реагираат на најубавите македонски песни кои што ги знаеме сите. Збориме за evergreen, за класици, меѓутоа луѓето искрено во Македонија доста убаво реагираат и на XU песни од XU рок поточно. Ги сакаат тие песни. Тие песни останале и сепак ова е Балкан. И таа песна се промовирала тука доста време и се вкоренила кај нас и луѓето реагираат на тоа. Тоа е добро, тоа е музичко наследство кое што се пресликува од генерација на генерација на музичари. Па јас се надевам дека со тоа што јас го правам со мојата музика, а не правам само македонска музика, туку пишувам и српска музика, пишувам и странска музика. Повеќе се гледам искрено и како што се гледам како пејач, исто се гледам како композитор, бидејќи кантавторството е моја пасија. И сакам да направам некои песни кои што ќе се вкоренат. Ете такви песни, кои што ќе ги слушаат луѓето после 20 години, ќе се ја пуштат за време на лето или за време на зима, како и да е. И ќе ги слушаат тие песни заради тоа што им е едноставно убаво. А не да биде тоа една песна која што се ја направил за една година и после да се заборави. Поентата е што јас сакам да пишувам хитови. Убаво беше 2024-та, го издаде и албумот ужива и вистина мора да признам дека на радиските станици добро помина некој од објавените синглови. 2024-та беше доста продуктивна година за мене, бидејќи извадив албум, извадив 3 спота, по радијата се вртат песните, имам настапи низ цела Македонија, луѓето ме викаат, ме препознаваат на улица, не дека е... Видете, знаете што, искрено да ви кажам, ние работиме музичарите за тоа. Ме сваѓате, значи некој ќе ви каже, абе ја не ќам да бидам славен. Не, кај камерата? Ја многу сакам да сум славен. Ја работам за тоа, ја пишувам песни за тоа. Јас пеам, јас вежбам и тие работи
не знам, таа некоја скромност која што сум видел некој сака да ја игра на таа карта, искрено ја нема кај мене. Ја повеќе сакам да сум си искрен. Јас сакам луѓето да доаѓаат на моите настапи, да ги пеат моите песни. Да те препознаваат Да, точно. јас тоа го сакам, за тоа работам, искрено. Тоа е мојата професија. А велиш дека сакаш да создаваш хитови и песни кои што ќе останат за секогаш запаметени, наспроти оние кои што се прават можеби понабрзини и побрзо се забораваат нормално. Но колку и инспирација е потребна за создавање такви хитови, не само инспирација, тука би го споменали искуството кое што исто за создавање на такви хитови треба да биде малку повеќе, прилично повеќе годишно, нели, и да може на некој начин, согласно со оние хитови кои што останале безвременски, да се земе еден пример како и на кој начин тоа се создава. Кои се твоите поидовни точки во креирање и создавање на такви хитови од инспирацијата? Знаете што, песна не можеш да ја напишеш, песна доаѓа. Ме сваќате, доаѓа од некаде. Ја ова многу пати сум го кажал во интервју, луѓе ме прашувале како ги пишуваш песните. Доаѓа од некаде песните, има некој извор. Доаѓаат сите песни од таму. Ти си само антена. Песните доаѓаат и ти ја слушаш во глава, ја запишуваш, ќе ја запишеш на телефон, како и да е, сега имаме телефони. Во минатото го немале ни тоа. Као си ја пееш, морале да си ја пеат целата песната да не ја заборават. Меѓутоа она што сакам да ви го кажам е ова, инспирацијата на човекот доаѓа од неговата љубов кон музиката. Ако искрено со срце ја сакаш музиката и искрено сакаш да пееш и почитуваш ги почитуваш песните и ги сакаш песните кои што те инспирирале од други артисти со кои што си растел, тогаш тој канал ќе се отвори и ќе почнат да доаѓаат песните. Најголемите хитови се пишуваат во 10 минути. И јас имам песни кои што не се објавени, а тек ќе се објават, кои што знам дека ќе бидат големи хитови, кои што сум ги напишал во 10 минути, ама ги треба да ги спремиш тие песни убаво. Не можеш туку така да ги изнесеш на јавноста, бидејќи не е само и да ги изнесеш на јавноста, туку треба да најдеш начин да допреш до публиката, треба промоција, сите тие работи. Меѓутоа пак ќе кажам, да се надоврзам и да ти одговорам убаво на прашањето. Инспирацијата е нешто кое што се случува. Ти само треба да не се бориш со неа. Да го препознаеш. Ако се обидуваш да напишеш песна, ќе имаш тешкоти. И јас имам моменти кога едноставно си викам, сега се трудам. Кога се трудиш да напишеш песна, потешко излегува. Песната треба за било што органски да се треба така е. да си доаѓа сама кога си во тој некој, би кажал, во некој Смирен стадиум. да, во некоја состојба си. Не сваќате, а некогаш може да се деси. Најчесто кај мене се дешава од 12 до 6 сабајле во тој период. Јас, пошто ноќна птица сум, Тогаш е проводникот и антената. да, тоа време и доаѓаат песните, ќе ја земам гитарата и се мора да си мацат тивок, пошто комшије ќе ти викнат полиција. Тука нема никој да ти вика полиција. Да свириме нешто. Да може дали од уживај албумот нешто авторски акустично да отсвириме? Од уживам, нормално е, уживам ќе отсвириме, доста добро помина таа песна на радио. Не сум човек кој што живее во страх, што ќе мислат другите. Имам јас пред мене една патека, а срце ми е компас секој ден. Уживам, по мој животот го живеам. Уживам, таков сум и не се менувам. Може ли само еден поздрав за целава екипа ретро нешто македонско да отсвириме? Ретро мислиш на македонски? Македонско, да. Македонски хитови? Па знаете што, искрено, си давав една заклетва, мислам, не дека сега сум некултурен, меѓутоа си давав една заклетва дека веќе нема да ги пеам по телевизии тугите песни. Заради тоа што приметив една работа кај мене. А тоа е дека кога идам на настапи, луѓето секогаш ми бараат песни и ги пеам. Тугите песни.
Меѓутоа една работа која што сватив е дека јас толку многу песни имам напишано и толку песни имам да изнесам на самата јавност, што си велам, Влаче, зашто едноставно... Да, меѓутоа некогаш мораш да бидеш компромисен затоа што има генерации кои што треба да те запознаат и како артист. А авторската музика денес доминира твоја, така? Од тој аспект сакав да, ти знам. Меѓутоа нели изборот сепак обично, твој. Видете, обично тоа го правам на моите настапи кога ги пеам тугите песни. Се надевам дека нема да ми замерите, меѓутоа јас многу би сакал денеска да ви представам една моја песна која што се вика Име ти е Македонија. Ја напишав специјално за да можам да честитам на цела Македонија Нова година и да се онака песна која што плени со љубов, со срце за самата држава, за она патриотското што си го имаме во себе. Ајде. Така да ова се вика Име ти е Македонија. Песнава уште не сум ја извадил во студиска верзија, ќе излезе сега вака. Сакам да ја презентирам на самата македонска публика. Векови ми се потребни, тебе да те опишам. Земјо убава, име ти е Македонија, таму кај што изгрева сонце топлина. О, запеј ти, земјо мила, вечна си, ти си била секогаш. Моја радост, мојот дом, од Охрида се до Триглав песни да се пеат силно за тебе и за твоите полиња. Битола, па и струмица, твојата историја не се менува. Патувам кон Гевгелија, таму кај што израснав да си живеам. О, запеј ти, земјо мила, вечна си, ти си била секогаш. Моја радост, мојот дом, од Охрида се до Триглав песни да се пеат силно за тебе и за твоите полиња. Премиера? Да, одлична песна, тоа и коментиравме со Марко Меѓурам и верувам дека на нашите гледачи им се допадна. Значи што поскоро да ја како велиме издадеш, дали планираш и видео спот и така натака, тоа допрва ќе видиме. Ги споменавме неколку пати она што е твоја желба и тоа кое што целиш, очигледно те окарактеризирува искреноста и строго зацртаните цели кон кои што иташ, а тоа е создавање на безвременски хитови како што спомена. Кој од твоите песни досега сметаш и прогнозираш дека ќе остане таков безвременски хит? Тешко прашање. Искрено, заради тоа што не можеш да ја предвидиш... Прашање обставуваме. Да, не можеш да ја предвидиш реакцијата на публиката. Некојаш сме мислеле... По твојата интуиција за која што зборавме дека треба да се препозна. Мојата интуиција ми вели дека веројатно најмногу ќе останат летните хитови. Уживам, Заборави, Рај, исто и Биди тука, која што ќе ја слушнете сега. Е песна за која што, ако ти текнува Марча, правихме муавет минатиот пат кога гостував за оваа песна. И кажав дека ова ќе биде веројатно мојата најдобра песна. За Биди тука? За Биди тука, да. И е песна која што е повеќе поп, ќе ме видите малце во
по-друго издание без оваа шапкава. И е песна која што е денс, фанк, поп, такво нешто и луѓето Фузија може од да неколку играат звуци. на неа. Така да многу се надевам дека биди тука ќе остане тука Ќе остане тука. да, во македонската музичка, да кажам, историја, луѓето ќе си ја слушаат цело време, ќе ја сакаат таа песна, посебно за време на дали на лето, дали на зима, ова е песна која што може да ја слушате цело време. Да, и генерално мислам дека и самиот студентски албум Уживам беше некако и асоцираше на лето, веројатно и тогаш беше издадено, меѓутоа официјално ќе Да, заблагодариме 2025 нека ти биде убава комплетирана година. Thank you. почеток. Благодарам Ајде многу. денеска премиера идеме со Владко Јаце Валдера, токму биди тука на фреквенцијата на Телма телевизија. Поздрав и многу Ви благодарам љубов многу до за тебе. поканата и ви благодарам многу што ме поддржувате како артист. Секој пат, секој пат. Еве премиера денеска на македонска музика, биди тука. Процутен код летен цен, рано утро ние двајца сме, градот пие пивко туку што сме станале. Танцувај во ритам наш, срце ми се разбуди, музика и фанк бас, дури не осамни. Ах, биди тука во мојот ден, секоја ноќ, секој момент. Ах, биди тука да не исчезнеш.